Speed, siguren brës besplaten. Shoe, e vashiot zaveren i zaštiten digitalen identitet, što vi ovozmožuva pristup do mnogo usluge na javnata administracija i privatni lica bez da odat fizički na šalter, da izbjegnu vat redici i gubenje vreme. Zašto treba? Primer, rezervirajte medicinska poseta v azle, napravi upis na upis v učilište, proverete ja pozicijeta IMS ili INAIL, na primer penzija, dodatok na nevrabotenost, semeni dodatoci, aktivirajte povrat na pari, pobarajte bonus za praznik, pobarajte aplikacija za bonus 18, pristapete do vašata zelena karta. Кој може да се регистрира? Може да се активира СПИД ако си пълнолетен и да имаш документ италиански, што може да те препознае валиден и матичен број. За странски државјани не е можно да се бара СПИД, користејќи ја дозволата за престој. Но со ова можете да ја добиете личната карта што ќе треба да ја побарате за СПИД. Како да го набавам? Иди на страната на www.speed.gov.it, избери овозможен е еден од менаджерите според вашите потреби и можности. Ја испробавме италијанската пошта за вас. Регистрацијата се состои од 5 состои. Внесејте ги вашите лични податоци, внесете адреса за е-пошта, креирајте ја вашата лозинка, внеси го твојот мобилен број, внесете ја вашата лична карта и фискален законник. Можете да изберете дали да ги скенирате вашите документи и да ги поставувате или одете директно во поштата каде што ќе го извршите признавањето. Можеш да правиш се од дома ако имаш пашапорт или електронска лична карта, праќајќи едно видео.